Осмоноемвриското празнување на Денот на општина Зрновци и славата на верниците на Митровден и годинава ќе се реализира во два дена и со многобројни манифестации. Градоначалникот Борчо Коцев и локалната самоуправа, заедно со црковните намесници на храмот Свети Великомаченик Димитри, празнувањето ќе го започнат во недела на 7 ноември. Општина Зрновци оваа година прославувањето на својот и чествување на својот патрон, заштитник и Ден на општина Зрновци со одбележување започнува во недела на 7 ноември со почеток од 15 часот ќе се одржи свечена седница на Советот на општина Зрновци, на која што ќе се доделат пофалници и благодарници на граѓани на општина Зрновци и ученици во основно училиште Синиша Стоилов. Во 16:30 часот е замислено полагање на свежо цвеќе на споменикот Свети Димитри на плоштадот во село Зрновци. Во 17 часот вечерашна богослужба во црковниот храм на село Зрновци, Свети Димитри, великомаченик Солунски. Прославувањето и чествувањето на празникот продолжува на 8 ноември во 8 часот со света архиерејска литургија, на која што ќе чиночествува неговото високопрошенство митрополит Бергалнички господинот Иларион. Во 10 часот е планирано настап на играорни групи и во 10:30 часот заедничка трпеза за верниот народ во црковниот двор. Се очекува на празнувањето на Денот на општината да присуствуваат голем број гости, како и верници од населените места во општината, со што ќе се заокружи уште една успешна година од развојот на Зрновци, како една од малите, но мощне добро уредени општински заедници.